ќе ги извади на површина проблематични. Министри и дрејци Бојан Маричич на емисионен мбрм Шамтаклик Плюс на телевизионен Нјзедење, са се че верија на аснештет нуксијел венди меѓу цоре, дрса диагнозат јан ташмата чарта. Моја мислење е дека поголем дел од судиите се професионални и ја знаат својата работа, но не сите ја вршат така како што би требало. Исто така мислам дека постои одреден дел од судството, што е впрочем и укажано во извештајот на Прибе, уште пред 5 години, дека постојат елементи на судството кои што се во непосреден линк со политичарите или политичките структури или полициските структури. А и нук пајто од ме коментет се нукуш бер аз джена джуцор, де што и се нук дотоке дветинг, порветам па стримто джуката зве. Во овие 3 години ние ги почнахме овие процеси. И мислам дека дури не е чесно, Бориан, да се каже дека ништо не е направено. Ние имавме ситуација во која што судството беше длабоко заробено и тоа последно, да речеме, се ослободи. Да не забораваме кој беше председател на Врховниот суд доскоро, дека тој беше еден од чинителите, главните чинители на заробената држава. Да не забораваме кој беше председател на Кривичниот суд исто така до неодамна, кој што беше исто така дел од тој систем. Маричич тексо е сека мишкуптим тплот прѓит фамилија че кам посуар нга реджими и шкруе министрит Груевски. Бет фјал, пар тречим фамилија че кам пасур траумата друшме. Затоа и разговараме за овој закон и мислам дека можеме да најдеме решение, значи на иста страна сме дефинитивно. Критериумите се битни, особено во делот на тоа како да дојдеме на вистина до опфаќајќи ги тие што на вистина биле жртви, да не одиме прешироко во дефинирањето на критериумите и што се може да биде основа, надвор од тоа што веќе е основа. Маричич што бидур се дрејција мунто пермисоот на кот мандат те чеверис. Дуке фолиор пар растете прокурор Республике Специале, што е се те гјит дото кен епилог јуридик, па мар веше политике.